Утре вечер на сцената на Националната установа Центар за култура Бели мугри во Кочани премиерно ќе биде прикажана театарската претстава Просидба на текст од Чехов, а во режија на Трајче Ѓоргиев. Просидба е една од првите едночинки напишана од Чехов, заедно со Мечка и Лебедова песна. Тоа е всушност неговите почетоци, меѓутоа е напишана на така на многу интересен и извореден начин и, нели, оттаму тргнува целата работа, целата големина на писателот Чехов. Ние всушност Просидба ја работиме веќе месец и нешто, месец и пол, ја работиме со Трајче Ѓоргиев. Ќе имаме премиера во петок на 15.4. во 20 часот во Центарот за култура Бели мугри на големата сцена. И ги поканувам сите ваши гледачи да повелат на премиера, секако и на реприза на 16.4., исто во 20 часот. Резервации за картите може да набават, нели, на нашиот телефон или во билетарата на Центарот за култура. Инаку Чехов работи, е голем писател и голем текстописец во театарската уметност и театарската дејност, еден голем познавач и љубител кон сите оние кои што се занимаваат со театар. Така решивме да го направиме овој текст. Всушност, нели, и има голем успех откако е напишана Просидба и Мечка, се разбира, имаат тие се едночинки, меѓутоа имаат многу голем успех во делата на, во животниот тек на Чехов. Исто и нашата Просидба е токму таква каква што е всушност и напишана од страна на Чехов, весела, игрива, разиграна, распеана. Нашите актери уживаат додека ја играат, секако, но на моменти тие се и сериозни во дадени ситуации. Адаптација и режија, како што реков, е на Трајче Ѓоргиев, играат тројца актери, тоа се Марија Ѓоргиева, Тодор Ѓоргиев и Александар Арсов. Тоа се членови на Драмското студио Годо, кои што сега се при Центарот за култура Бели мугри. Оваа претстава е исто така и пријавена на Драмскиот аматерски фестивал. Се надевам дека ќе влеземе во конкуренција и дека ќе учествуваме на фестивалот, па да се надеваме и за нешто повеќе, нели? Театарската претстава Просидба е пријавена за учество на годинешниот ДАФ, кој од 23 до 28 мај по 52-ри пат ќе се одржи во Кочани. Инаку, оваа најнова театарска претстава на Центарот се совпаѓа и со одбележувањето на 40 години Кочани фестивалски град во рамки на одбележувањето на РАЦ, а подоцна Драмски аматерски фестивал на Македонија.